Викам, добро, ајде, сите доктори се дозволени, све е дозволено, чак и дечја медицина ја дозволувам, доктор. Али сите доктори осим гинеколог. Не дозволувам гинеколог за фантазија. Зашто? Една моја бивша ме натера, ме запна, ај со мене на гинеколог, ај со мене на гинеколог. Викам, ајде, добро, идам со неа на гинеколог и си седнувам као секој поштен дечко, фин, културен, паметен, седнувам у ходник и ми вика, а, не, не, внатре. Викам, што ќе правам ја внатре да отидам? Да сум бар нешто пичка у душа, па да има што да гледа, разбираш? Вака што, ајде, ајде внатре. Викам, добро, ајде внатре. И влагаме внатре, она влага таму да се соблече. Јас со докторот, добар ден, добар ден. И оваа се соблекла и оп, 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 трча, никој да не ја види. Незгодно и било, имала целулит. Незгодно и било од докторот. Аха. А од докторот ти е незгодно. А пред мене кога ќе се соблече, гаља нема, шета ко да работи у Victoria's Secret, разбираш? Викам, добро. И седна тамо, рашири нозе. Седна докторов карши неа, он не рашири нозе. Чисто да им појаснам на машкиве, пошто никој не е будала као мене да иде со женската унутра да влага. И како седна докторов карши неа, мене така малце како незгодно. Ама и кога баци поглед на тоа што само јас смеам да го гледам, малце поќе незгодно, малку поќе. Малку поќе. Да, оструга чело. Е, супер. И зема нешто тамо, бара нешто да брца унутра и ја викам, леле, само да не е поголемо од мене. Само да не е поголемо од мене, и викам, добро, не е. И зема брца унутра и, луѓе, како брцна унутра, оваа која зема да стенка. Да овка. Овој брца, оваа стенка, ја не знам кај да гледам, а докторот, луѓе, ладен као Хрват, боле го куро, брка унутра и вика: „М, м, м, м.“ Као Маги вкусно од рерна, разбираш? Толку сочно. М, м, ја више не знам, тука гулабица ми се појави, нека грмат громови, више не знам кај се наоѓам. Хаос! Овој брца, и едно време не знаеш што да правиш да ти имам. Овој брца, оваа стенка, викаш сега да го извадам нешто, нема смисла, викам. Знаеш, абе, се осеќаш вишок, бе, трета особа си, ало. Ало. И зема тоа бриз што зема, оваа трча па никој да не ја види, нели, незгодно од докторот. И се врти докторов, ладен, уште поладен као Хрват, и доаѓа и ми се врти и ми вика: „Многу е убава.“ Сега ја не знам дали ми збори за девојкава или за девојчево доле, нели? И ми појасни у секунда, ми расчисти дилема. А и бутето и е. Значи, те остава сам да сватиш. Не ти вика топ, о, викам, уште сега да ми кажеше тесна, и да го давам тука на лице место да го обесам. Значи, затоа гинеколог фантазија, јок. Stand up, Македонија.